Добро утро во денешната обштествена сцена. Задоволство ми е да го поздравам новиот директор на Вардар Филм, господинот Сани Саиди, со кој што ќе поразговараме за иднината на оваа некогаш најголема продуцентска куќа во државата. Добро дојдовте во студиото на утрински брифинг. Ви благодарам што еве и лично дојдовте. Но пред да ве прашам за вашите планови или за иднината, бидејќи од мај месец сте директор. Од април месец. Од април месец, така. Ќе ве прашам во каква состојба го затекнавте Вардар Филм кога дојдовте на оваа позиција и од финансиска гледна точка, но и генерално. Добро ве најдов, првин. Благодарам на поканата. За жал, институцијата ја најдов во лоша состојба, во неповолна ситуација. Речи си во целосна пасивност и како да не постои. Откако ја утврдивме фактичката состојба на установата, ги преземавме соодветните чекори за да промени, да ја промениме ситуацијата. Имаше многу неред во работењето и неекономично менаџирање на установата. И имаше многу неподмирани обврски кон трети лица и бесмислено подпишани договори. Со еден збор имаше неодговорно раководење со оваа установа. Ова од првиот ден почнав да ја менувам оваа ситуација и да воспоставам ред и да ги подмирам сите доспеани обврски. Да кажеме сега, по неполни две месеци, макотрпна работа, заедно со тимот на установата, мислам дека успеавме да ги вратиме работите во нормален тек и да одглавиме многу затајувани работи. Истовремено, наидов на многу тажна слика, многуте од просториите во склоп на установата беа полни со непотребни нешта и ѓубре, и истите беа користени единствено како магазин. Одма за ова преземавме активности и направивме план за нивно чистење и приспособување за истите да бидат ставени пак во функција за намената за кои биле направени. Господин Седи, сакам да ве прашам и со тоа, за тоа со колкав кадар вие располагате во Вардар Филм? Сега моментално ние располагаме со недоволен кадар, имаме само 4 постојани вработени во нашата установа и како што реков, тие не се доволни, затоа ние како привремено решение сме ангажирале со договор на дело вработени со полно и скратено работно време како привремено решение, но меѓувремено имаме подготвено нов годишен план за вработување кој истиот е доставен до надлежните институции и имаме индици дека истиот ги исполнува условите и ќе биде одобрен. Ако не целосно, барем делумно, кој колку толку ќе ни помогне подобро да функционираме како установа. Е, сега, слушам дека вашата идеја, кога се нафативте да на оваа позиција на директор на Вардар Филм, е да го оживеете Вардар Филм како продуцентска куќа, киносалата ја реновирате, таму и други простори, еве како што кажувате. Значи, еве за киното да почнеме. Тоа собира околу 50 на посетители. Да, 49 седишта има киносалата и таа сега се реновира после 25 години. И се реновира и правиме комплетно нов интериер и ја опремиме со нова современа техничка опрема и истата, мислам дека правиме напори, интензивно работиме истата да биде што поскоро во функција и мислам дека ќе стигнеме до крајот на месецот да ја ставаме во функција и истата биде да биде достапна до сите филмски работници за да ги реализират во киносалата нивните филмски проекти, да направат тест проекции и истата ќе биде и за поширокиот, отворена и за поширокиот аудиториум, за вечерни проекции, но тоа ќе биде реализирано кога ќе биде безбедно и дозволено од надлежните институции. Така, да.
која ќе помине пандемијата. Да, пандемијата. Но во меѓувреме во Вардар филм работи и тонското студио. Да. Тоа е опремено доволно и може да функционира. Да, тонското студио беше исто така реновирано со помош на младиот саунд дизајнер Сашко Потер Мицевски, тој е магистрант од Лондон и истиот заедно со установата превзема иницијатива и го реновира тонската сала и опремата е негова. Сега за сега повеќето од опремата што се користи во киносалата, но и за тонската сала ние веќе имаме план за набавка на нова опрема која ќе биде на установата и ќе биде вградена во тонската сала. Ние сега моментално работиме и на другите простори. Например, имаме ние сега помеѓу тонската сала, киносалата, има и проекциона сала и таа ја реновираме како помошна проекциона сала, но имаме и друга просторија меѓу овие две сали. Таа просторија сега ја чистиме, ја приспособуваме, ја реновираме и истата планираме во иднина да служи како Color Grading и Editing Studio, така во пакет со киносалата и тонската сала, сите филмски работници, продукции и постпродукции ќе имат можност своите филмски проекти од почеток до крај да ги реализират во Вардар филм и така Вардар филм пак ќе биде во времето како некогаш што било како копродукција или продукција од каде што ќе излегуваат нови филмски проекти. Да, една од најголемите продукциски куќи во некогашна Југославија. Да. Јас од првиот ден ја сметам Вардар филм како е како гуру на македонскиот филм и култура и врз база на тоа работам секојдневно со многу одговорност и внимание да го вратам сјајот на Вардар филм како во неговата богата историја. Добро, благородна е оваа ваша идеја дека сакате да го вратите Вардар филм како некогаш што бил. Меѓутоа, секогаш се поставува прашањето на доволно средства, на финансии, затоа што за секоја добра идеја треба да има и поддршка финансиска. Мислам дека првин треба волја и труд. Треба да има иницијатива, а средствата мислам дека ќе се најдат. Ние заедно со тимот на установата, членовите на управниот одбор и поддршката од ресорното министерство, мислам дека ќе успееме да го вратиме Вардар филм како некогаш шо било. Но исто така за ова цел ние имаме и план како да ги покачиме приходите, собствените приходи, собствениот буџет да го зголемиме, кој што потоа ќе ни помогне многу во функционирањето на установата. И за ова цел еве ги приспособуваме сите овие простори, истите ќе ни донесат после тоа приходи, но исто така работиме континуирано на зголемување и проширување на дистрибутивната мрежа на филмовите во продукција на Вардар филм. Имаме многу добра соработка и еве сега работиме на зголемување, проширување на оваа мрежа и истата ќе ни донесе промовирање на македонскиот филм, но исто така и приходи во нашиот буџет. Така, значи, вашите планови се да бидете и продуценска куќа и да им нудите услуги на сите филмски работници за некои работи кои што им се потребни, предпоставам по пониска цена, отколку другите приватни студија? Ние планираме да бидеме, Вардар филм да биде модерен филмски центар, каде сите филмски работници, постпродукции и продукции, ќе го најдат местото. Сите потребни сали, техничка опрема во пакет со најповолни цени за да ги реализират филмовите од почеток до крај во нашата установа. Во современи услови, во опремени простори. Тоа ни е целта и за тоа секој ден работиме тоа да го реализираме. Имаме и други планови. Да. Имаме бифе во просториите, старо бифе што сега се користи како магазин. И тоа сакате да во нашата установа. Да, персонално работам на тоа. Подготвувам проект, предлог проект за негово рефункционализација и пренамера. Ќе ја трансформираме бифето во филмски клуб по базирано на најдобрите практики како се организирани филмските клубови во странство. Ние имаме недостиг на тоа. Тоа ќе биде место каде што ќе се состанат сите филмски работници, продуценти, режисери,
сите луѓе љубители на филмот, сите луѓе од оваа фела и мислам и сигурен сум дека во тоа место ќе никнат многу нови креативни филмски проекти. Да. Со тоа ќе збогатиме македонската филмска култура, но ќе го возвратиме и ќе го вратиме угледот на установата и реномето што го имало Вардар филм претходно. А, добро, еве за на крај само уште едно прашање сакам да ви поставам, а тоа е еве сега непоследно што ви е прво на агендата. Летово со што ќе се занимавате? Прво на агендата ни е приспособување и на овие простори. Mm-hmm. Да завршиме првин со киносалата, но исто така ние работиме истовремено и на просторијата наречено 12-ка, која ќе биде Color Grading Editing Studio mm-hmm. во иднина. Исто така работиме на така наречениот бункер, просторија каде што ќе биде соодветен складиран и тој е во завршна фаза. Таму ќе биде соодветно складиран фундусот на костуми и реквизити на установата, кој што моментално е несоодветен складиран во старото бифе. Со тоа ќе имаме соодветна просторија, каде ќе биде адекватен складиран фундусот на костуми и реквизити, кој го изнамуваме на продукциите, но исто така ќе го ослободиме бифето за да ги почнеме во следните месеци работите да го реновираме бифето и да го претвориме во филмски клуб. Исто така, работеме и на фоајето. Фоајето ќе се реновира, ќе има нов освежен лик, со нов мебел и обкружен со реквизити, филмски реквизити, експонати од ризницата на установата. Така. Сани Саиди, нов директор на Вардар филм. Ви благодарам за вашето учество и тоа што не ги изнесовте вашите планови. Ви посакувам успех да ги остварите и да се видиме повторно, се разбира, со некој од овие проекти. И сакав да напоменам на крај, би сакал јавно да апелирам и да им дадам на знање дека вратите на установата на Вардар филм ќе бидат широко отворени за сите филмски работници и за поширокиот аудиториум, љубителите на филмот, и ги замолувам, ги поканувам да пристапат слободно кон нашите канцелари на разговор и да ги споделат со нас нивните идеи, сугести, се со цел заедно да го вратиме сјајот на Вардар филм. Ви благодарам многу. А утрински брифинг продолжува понатаму со гостите на колешката Кристина Атовска.